Ако СДСМ се обиде насилно да избере председател на Собранието, тогаш одговорот на ВМРО од ДПМН ќе биде жесток и соодветен. Ова изјавата на председателот на ВМРО од ДПМН Никола Груевски дадена вчера, а по 4 месеци од како Македонското Собрание не може да избере ниту спикер, ниту пак надлежна комисија. Дали во оваа изјава гледате еден израз на демократски отпор, или пак гледате може би повеќе како на изјава која што и самата претендира на уривање на поредокот? Самиот извештај на Европската комисија за напредокот на Македонија кажува дека Македонија е заробена држава, дека демократските институции не функционираат. Тоа го користи лидерот на ВМРО ДПМН и се обидува со притисоци да не дозволи да се постави председател на Собрание и да се избере нова влада, односно мнозинството по мирен пат да формира влада во Република Македонија. Од тие причини сметам дека во наредниот период, доколку не се засили меѓународниот притисок, не се воведат санкции спрема одредени политичари кои го кочат формирањето на новото владино мнозинство, дека може да дојде до одредени немили ситуации при обидот на формирање на парламентарното мнозинство надвор од салата на Собрание, во некоја друга сала, на некое друго место, што би било протолкувано од страна на мнозинството во ВМРО ДПМН дека е формирана паралелна институција и дека е тоа обид за формирање на паралелна влада која нема помирен пат да ги преземе министерствата во Република Македонија, и тоа е отворен повик за конфликт и во самите институции и на народот на улица. Некаков развој секако мора да има, дали тоа ќе биде мирен или се разбира ќе видиме, но доколку дојде до несакани ситуации, како што велите, клучен фактор за зачувување на редот, а и работата на институциите, ќе биде полицијата. Но кого мислите дека ќе слуша полицијата? Министерот Нухиу или директорот на Бирото за јавна безбедност Митко Чавков? Законот за внатрешни работи и законот за полиција се многу јасни во тој дел, дека директорите се именуваат по предлог на министерот, а ги именува и разрешува владата на Република Македонија. Очиглено е дека оваа ситуација не може тоа да функционира така, бидејќи овие двајца сегашни директори не се по предлог на министерот Нухиу и тие директно се подчинети на владеачката, на досегашната владеачка партија ВМРО ДПМН. Меѓутоа, проблемот е што секторите за внатрешни работи во Министерството се директно под контрола, согласно Законот за полиција, на директорот на Бирото за јавна безбедност. Тоа значи дека доколку нешто се направи обид за насилен влез во Собранието при избор на нова влада, не може да се предвиди со точност како ќе реагира секторот за внатрешни работи Скопје, кој е под директна контрола на директорот Шавков. Тоа создава можност за поделеност и во Министерството за внатрешни работи и можност министерот Нухиу да не може законски да постапува, односно да очекува од неговите подредени да функционира Министерството согласно законот и Уставот на Република Македонија. Еве во соглед и нови работи што ги кажавте, само ќе подсетам дека викендов имавме неколку наслови бомбастични во домашните регионалните медиуми. За пример, Македонска република пишуваше за мобилизација на патриотски здруженија кои што се спремни да реагираат во секој момент. Српски Блиц објави интервју со Груевски каде тој вели дека една искра е доволна да го запали цел Балкан, па прашањето е кој е нападнат, кој си игра со оган, Митевски? Дефинитивно се нападнати демократските институции во неможност новото парламентарно мнозинство да формира влада. Меѓутоа, секој обид за ова да се забрза, тоа формирање на изборот на председател и формирање на новото коалиционо владино мнозинство, во овој момент предизвикува тензии и можност за ескалација на судири со помош на тие патриотски здруженија кои се формирани во овој период, кои вршат притисок за да не дојде до паралелна седница на парламентот на Република Македонија. Јас сепак опасноста не ја гледам во тие патриотски здруженија, туку во структурите во МВР, кои се примени во последните 10 години, кои се уште се обидуваат слепо да извршуваат задачи на директорот Шавков
и не го почитуваат законот за внатрешни работи и законот за полиција. Тука е единствената опасност за ескалација меѓу народот, без разлика дали е тоа меѓу македонците или при евентуално демонстрирање на албанците по повик на некој од албанските политички партии. Јас се надевам и сум оптимист дека до тоа нема да дојде, дека целата ситуација ќе се реши постепено, како што реков, со меѓународен притисок и со преовладување на разумот на крајот и кај председателот Иванов и кај лидерот на ВМРО-ДПМНЕ господинот Груевски, да не дојде до голема ескалација и судири меѓународот во Република Македонија.